Следната година ќе се инвестираат 400 милиони евра во патната инфраструктура. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски вели дека ова е рекорден износ наменет за капитални проекти предвидени во програмата на партијата. Најголемиот дел од средствата ќе бидат потрошени за изградба на автопати, експресни, како и регионални и магистрални патишта. Следната година, како што беше јавно објавено, предвидени се 400 милиони евра. Тоа е рекорден износ до сега за инфраструктура, за капитални инвестиции. Од нив дури 320 милиони евра ќе бидат за патишта. Тука се автопатиштата 3, едниот ќе се заврши следната година, Демиркапија, Смоквица. Другите два ќе се привршат во текот на следната година, односно ќе дојдат до самиот крај. Тоа е Скопје Штип и Кичево Охрид. Тука се експресните патишта кои што наскоро почнуваат да се градат, кои што се во завршна фаза на подготовки, Кочани Штип, Штип Радовиш, Ранковце Крива Паланка и оној кон Прилеп, градско Прилеп. Се надеваме дека во текот на следната година ќе се создадат услови патот од Охрид до Пештани да се започне. Тоа е експресен пат исто така со 4 ленти. Тука се и други патишта. Условите за живот мора во континуитет да се подобруваат, вели Груевски. Обезбедени се 59 милиони евра за изградба на водоводни и канализацијски системи ширум државата. Со помош на Европската инвестициска банка досега реализирани се 55 проекти во вредност од над 18 милиони евра. Се работи за 59 милиони евра од Европската инвестициона банка за инвестирање во водоводни мрежи и канализационни мрежи низ цела Република Македонија. Се подготвува да почне градба на канализационни мрежи и водоводни мрежи онаму каде што ги нема, онаму каде што граѓаните ги бараат и се разбира онаму каде што сме ги ветили. Сите предвидени проекти за следната година пред се во делот на инфраструктурата се дел од програмата на ВМРО-ДПМН Евели Груевски. Тоа е нешто што сме го ветиле пред граѓаните и го реализираме со цел да им се подобрат условите за живот на сите.